кога и двете страни не ја зборуваат вистината? Како ве пишува вас во пасош? Која е вашата национална? Како ќе ве пишува Македонец. во иднина? Македонец. Зошто ја лажете јавноста? Вие ја лажете јавноста. Ја лажете јавноста и грубо шпекулирате. Очигледно. Значи, нема да ви пишува Македонец, ќе ви пишува Северно Македонец. Е сочуван. За елементите од договорот со кои најмногу се манипулира. Vjerujem u pobjedu patriotizma i nadam se da će biti puno jači taj patriotizam od klasičnog nacionalizma koji traže u svemu nekog krivca za svoju promašenu politiku. Уште едно прашање за кое во Берлин нема никаква дилема е можноста за прекројување на границите на Балкан. Ова е целосно неприфатливо за германската влада. Тоа би значело отворање на вратите на пеколот. Македонија стана невротично општество, нездраво општество за живеење. Малта, нова топ имиграциска дестинација за македонските државјани. Во Македонија се поделивме на политички и тука исто дојдовме и тука се поделивме, да не кажам политички, меѓутоа така личи. Дали судовите се пред нова блокада? Владата ветила, но судските службеници сѐ уште не ги добиле скратените 40% од платите поради штрајкот. Владата не може да не спречи, бидејќи референдумот ќе успее. Што не ти даде Ангела Меркел да ги убеди Британците да останаат во Европска Унија? Саботажа.